Po овој период од половина деценија, ќе имаме повторно можност да видиме нови ваши дела, не изгледувани. Меѓутоа, овој пат не во Струмица. Ајде да ја раскажеме приказната пред се, зошто во Новосело, затоа што таму е закажана изложбата, и што имате заедничко со Новосело, па сакате пред таа публика да се представите? Бра, многу убаво прашање, баш сакам тоа да го кажам. Петте години од првата изложба, сакам да го споделам това со моите соработници за првата изложба шо бе, да им се захвалам уш еднач и да им го потврдам дека заслужено го сум го добијала това. Тај успех сум го добијала. И инако, уште пред да биде првата изложба, јас кога сакак веќе да работам, се повеќе мислах изложбата да ја покажам, да направам изложба и да биде во Новосел. И кога заврших тамо успешно, и тамо и на них исто, на Александар, на вработените, им кажах, втората ќе работам и ќе одеме во Новосело. И сега, на петте години да го одбележаме това, и отидех во Новосело, да ти кажам, Сузана, многу одамна не бех отидела во тај културен дом, ни па во собранието тамо нивно шо е. Толку убав дочек сам дочекала, исто како и у Струмица. Градоначалнико, едно прекрасно, фино дечко, едно фино, любезно, едно културно. Само шо кажа, нели, шо е целта, шо сакам, викам, ја сакам да предонесам за себе, а и предобивките да бидат за општината и за сите, нели, секоја култура е убава за секој. Целта за општината, што сакам тамо да биде изложбата, е... Јас имам една приказна тамо. Изложбата ја наречувам моја општина, моја приказна. Моја општина е, поради тоа што мајка ми кога била бремена со мене, татко ми е бил полицаец, на секаде ни с други градове сме биле со неговата служба и другите мои браќа сестри се родени од други градове тамо. Јас, мајка ми е дојдена службено со татко ми во Ново село и тука се породува. За това време татко ми морал подхитно да се враќа со возилото на служба. Мајка ми останува во општината Ново село и сега кој ќе ме земе, кој ќе на архива ќе ме запише, и дедо ми доваѓа ме зима од тамо во архивата, викат немаме име. И службеничкото архивата вика за името општината ќе ѝ го даде името. Јас се викам Ирина и она нека се вика Ирина. И затоа ја викам... Па убаво име ви дале. Да, одлично. И затоа ја викам мојата општина. Тука сум родена, тука ми е ставено името. Е, сега имам и приказна. Приказна, шо... секој човек има приказна. Така е. Но... И секој може да се ја каже. На секоја приказна е интересна. Но... И не треба и да се отфрлат приказните. Така е. Приказните се дел од нашата личност. Не треба да се отфрлат. Колку сега ми улеснува кога веќе ќе кажам приказната, колку е убава. Не се срамам, туку сум горда и среќна што ќе ја кажам мојата приказна.